Циркуларната економија станува мост помеѓу науката и стопанството. На УГД Штип официјално е промовиран Центарот за циркуларна економија, кој со поддршка на државата треба да овозможи поефикасно користење на ресурсите и развој на нови бизнис решенија. Центарот, кој функционира втора година, има за цел да ги поврзе компаниите со академската заедница и да создаде услови за практична примена на научните знаења. Во интерес на циркуларната економија и заштитата на животната средина, да компаниите во Македонија ги направиме да бидат поконкурентни и да се овозможи нивни раст и развој. Преку инволвирањето на научната фела, подобрување на перформансите на голем број фабрики, односно фирми од бизнис секторот. Бизнисот внесува иновации и инвестиции, универзитетите истражувања и таленти, а државата регулатива и поддршка преку политики. Оваа соработка е клучна за нашата економија, бидејќи заедно градиме иднина каде профитот оди рака под рака со планетата. Циркуларната економија не е тренд, туку императив за одржлив развој, повторно користење на ресурси, намалување на отпадот и создавање нови работни места во зелениот сектор. Центарот ќе биде значаен и за студентите кои ќе работат на реални предизвици од индустријата. Имаме политика на отворена наука, така што студентите, посебно од повисоките години, од вториот, трет циклус на студирање, сега ќе можат да работат со реални проблеми, на реални примери, ќе можат да го истражуваат квалитетот на рециклираните материјали, како од аспект на нивните механички, технички својства, така и од аспект на можното влијание врз животната средина. Наместо да ни завршуваат тие грди слики во реките и на депониите да горат, тие материјали се целосно употребливи за правење на некои нови производи во постапки кои што се комерцијално исплатливи. За опремување и функционирање на Центарот за циркуларна економија издвоени се околу 53.000 евра. За Сител, Трајан Ристовски.